По повод одбележувањето на месецот на книгата, кој трае од 15 октомври до 15 ноември, јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани распиша награден литературен конкурс за најдобар расказ на тема Низиното височество книгата. Целта на овој конкурс, кој е наменет за учениците од основните и од средните училишта, е да ја поттикне љубовта кон читањето на книги, размислувањата и видувањата на прочитаното, но и да го зајакне писмениот израз кај младата генерација. Од друга страна, конкурсот е конципиран така што ги вклучува и учениците и наставниците по предметот македонски јазик и литература, како и самите училишта. Истакнува Мара Анастасова, координаторка на конкурсот, виш библиотекар во библиотеката Искра. Право на учество на конкурсот имаат учениците од шесто до девето одделение од основните училишта и учениците од прва до четврта година од средните училишта во општина Кочани, а вторите конкурираат анонимно со шифри на своите творби, а конкурсот е отворен до 31 октомври. Најдобрите раскази ќе бидат рангирани во прво, второ и трето место во две категории: основно и средно образование. На првите места ќе им бидат доделени парични награди. Прогласувањето на наградените ќе биде на 7 ноември, а учениците со освоеното прво место ќе ги прочитаат своите раскази на свеченото отворање на саемот на книга, кој исто така се организира по повод месецот на книгата.